Неповратен грант од 3000 евра можат да земат за најчиите. Ова субвенционирање е согласно програмата на Министерството за економија. Субвенционирањето на занаетчии и вршители на занаетчиска дејност ќе се врши преку кофинансирање до 70% од докажаните трошоци, но не повеќе од 120.000 денари. За трошоци во оваа програма се сметаат трошоците за набавка на опрема и алат, уредување и подобрување на деловниот простор. Сите заинтересирани занаетчии можат да аплицираат и добијат материјали и роба, зависно за што се одлучиле да аплицираат. Ги советувам потоа да се регистрираат како самостојни земјишни дуќерн, бидејќи процедурата е многу поедоставна, ние работиме како еден шалтерски систем, побрзо ги упишуваме, само со еден подпис, една пријава се доаѓа до завршно до печат. Но не само на овие, да речеме, апликанти, ги информираме и сите зеленчи кои сакат самостојно да се отворат дуќерн, значи да се регистрираат како самостоен зеленчки дуќерн. Во регионот расте интересот на занаетчи, Вели Крстев. Во последно време има интерес, повеќето бараат занаетчи кои се занимаваат со лични услуги, со сервисери, значи тоа се за занаетчи. Само во штипот проектот UNDP се одобрени 14 проекти по 3000 евра, а досега само 5 се регистрирани како занаетчи, од кои еден фризер, еден лимар, шивач и еден за поправка на мобилни оператори. Во општина Пробишти подобрено е само на 9 физички лица кои што земаат од проектот и пари, а 2 се регистрирани како занаетчи, бравар и бербер. Овој проект се повторува 3 пати во годинава, а проектот е финансиран од UNDP. Секоја занаетчиите кој сака да аплицира треба да има средно стручно образование и е пријавен во Агенцијата за вработување. На ниво на Република за овие субвенции досега аплицирале 533, а на ниво на регион 220 занаетчии.